Скопје вистина ќе ужива во уште едно музичко издание. Ако нешто ќе се сложам со Антонио и со целата организација која што го носи овој пат звукот на нашиот град Скопје, дека со појавата на пандемијата, за жал, еден од најпогодениот сектор беа музичките уметници и културни работници, меѓутоа веднаш по некако завршување на оваа, за жал, ситуација која што го крахираше светот музичкиот пазар, враќањето на истото во нека добра нормална состојба е дека ги врати и звуците на нашите македонски музички автори. Тоа ќе го честитам секако на целата организација, во случајот секако и на Антонио Димитров кој што ни се јава во живо токму од неговата лабораторија каде што се вршат последните подготовки за звуците на Скопје, директорот на културно-информативниот центар Скопје. Најавив пред малку дека само да не служи здравјето и како што треба и добриот пат и транзитот кој што ќе се случи секако на групата или прекрасната констракта до Скопје. Утре ексклузивно на Телмак имате прилика да се дружите и со оваа прекрасна дама или музичарка која што го мислам дека го хипнотизираше светот со нејзиниот голем хит на Инкорпоре Сано. Во здраво тело, здрав дух. Мора бити здрава. Како си ми, Антонио? Добро ти утро и благодарам за овие 7-8 минути овозможен. Имаше една убава медиумска турнеја периодов, се со цел некако да ги информираме и скопјани и поточно македонската јавност за оние кои што ќе додат во централното подрачје, доживаат во следниве датуми, 16 и 17 всушност, најавени музички изведувачи од земјава и регионот. Сега баш се прашував кога го добив името или мотото звукот на Скопје, дали ќе биде нешто некако поврзано нешто со таа нишка на звуците на чаршијата и дефинитивно не бев во грешка. Честитки уште еднаш за организирањето на ова издание и за оваа прекрасна агенда која што ќе ја навиш на музичари во Скопје. Добро утро и ти благодарам за убавите зборови. Да, поврзано е со звуците на чаршијата, практично се работи за континуитет на еден ист фестивал, кој што веќе повеќе од деценија се одвива во градот, претежно низ чаршијата и сега ќе биде некако во околу тој простор, меѓутоа ќе играме и малку по и други некои простори во овој музички и културен контекст, поточно плоштадот Мајка Тереза, каде што ете и вчера имаше еден прекрасен концертот на Симон Трпчевски, токму на истата локација ќе биде и се сложувам апсолутно. Убаво звучи и убаво личи Скопје, мора да признам дека и во овој доцен летен период пред за почетокот на есента. Ова ќе биде уште едно ново најавено, се надам не само што ќе биде во зародиште, туку и понатаму ќе имате една конзистентност во работењето на овој сега веќе нов Open Air фестивал во Скопје, така ќе му дојде? Па да, тоа е идејата и до сега практично беше тоа идејата да се заживее чаршијата, меѓутоа сметав дека ова име и овој фестивал некако како да ја исполни својата улога. Чаршијата денеска е едно живо културно и туристичко јадро, па сметавме дека сега треба да играме и некои други простори од градот во овој културен контекст кои што се или малку подзаборавени или се доволно интересни да ги играле во некој ваков контекст, дали со концерти или со некои други културни случувања. Да, и навистина ќе ви честитам за тоа што го користите сепак градот Скопје како синоним во мотото или во самиот наслов, во самиот тајтл. Звукот на Скопје кој што ќе значи еден нов летен Open Air фестивал, намера кој што има и понатаму да ги донесе целата публика и етаблирани имиња како што веќе и се најавени изминатиот период преку вашите социјални медиуми, меѓутоа како што кажав и медиумската турнеја која што имаш ти и целата организација на културно-информативниот центар. Ова ќе биде значи промоција на концертни локации и оживувајќи еден поинаков културен контекст за градот Скопје. Па има доста фестивали низ градот, видовме периодот дека Скопје изобилува со фестивали, од некои наменски фестивали кои што го слават виното, го слават пивото, музички фестивали конкретно, меѓутоа мислам дека еден ваков градски фестивал немало до сега. Сепак ние сме градска институција, Културно-информативниот центар Скопје, градска институција и да, во тој контекст и ги играме и локациите и името на градот и се обидуваме сега да етаблираме во една ребрендирана варијанта еден градски
скопски музички фестивал. Да. Поточно културен фестивал, меѓутоа иако фокусот нели е сепак на На музиката. да. Би сакал да ти оставам неколку минути, иако верувам дека многумина можеби се веќе информирани, меѓутоа оние кои што можеби првпат ќе ја пуштат Телма телевизија и првпат ќе дознаат за звукот на Скопје. Најавив, Ана Ѓурич, веќе попозната нели под псевдонимот музички Констракта, онаа оригинална слава која што ја стекнува нели на евровизиската сцена. Летово настапи апсолутно на бројни фестивали, така што и имате прилика да ја најавите, а благодарение вам ќе имаме ние утре во живо на Телма телевизија, во утринската Телма Констракта, ве најавуваме. Меѓутоа би сакал следниве 2-3 минути да искористиш приликата да ја поканиш македонската јавност, локацијата да ја споделиш, бендовите кои што додека говореше ги споделивме ние визуелно, ама вака сакам да го споделиш ти така едно како еден добар медиумски брифинг за Телма. Па се надевам дека програмата што ја склопивме за ова издание на Звукот на Скопје е некој пресек на најдоброто, најсвежото, највозбудливото, најинтересното од македонската музичка сцена, ете и регионална, па ако не и европска. Што се однесува до локациите, го спомнавме веќе, плоштадот Мајка Тереза, би сакал да потенцирам дека се работи за платото пред МОП, пред филхармонијата, бидејќи плоштад Мајка Тереза може да асоцира и на други локации, нели кај овој музеј. Затоа би сакал да потенцирам дека се работи за платото пред МОП, пред филхармонијата, и позади филхармонијата или паркот Ибни Пајко ќе биде уште една локација на вториот ден. Браво. Значи, датумите се петок 16 септември и сабота 17 септември. Плоштад Мајка Тереза, петок 16 септември, ја спомна веќе Констракта, заедно со нејзиниот бенд Земја Грува, Дина Јашари, заедно со нејзиниот бенд... Дина е прекрасна, ми се допаѓа дека го живее својот зенит на, ајде да кажам, таа една убава музичка популарност, една дама која што исто така е прилично барана и ангажирана со својот бенд. Браво. Да, и она настапуваше надвор во последниот период, сега конечно повторно да ја видиме дома со нејзината прекрасна музика и прекрасен глас. Хајка, едни млади дечки кои што рестурираат во моментов свират нон-стоп. Така што направивме еден убав склоп за петокот. Да, ми се допаѓа дека ги носите Foolish Green, ги носите Бла Бла Бла, исто така мои омилени бендови со кои што некако растев помеѓу нели тие медиумски проекти на кои што работев и се сеќавам вака кога ги прочитав што носи звукот на Скопје, се потсетив на некои фестивалски денови од моето детство. Меѓутоа и секако нашите легендарни љубови на кои што нели ги сподели и ги видовме на јавниот форшпан, кој што меѓу другото некако баш се белек и синоним на Скопје, на чаршија, така некако ни доаѓа некако љубовна тука. Да, вториот ден, сабота 17 септември е повеќе нешто во контекст на она што го нарекуваме World Music, меѓутоа сепак ете плоштадот Мајка Тереза ќе бидат поурбани бендови, ќе има и реге малце, Брука бенд со реге, Бла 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 со рок н рол, Foolish Green со нивниот психоделичен звук, Тони Китановски Љубојна можеби нема потреба многу да ги представуваме. Ибни Пајко позади ќе има мала сцена во паркот каде што ќе бидат баш бендови кои што свират она што го нарекуваме World Music, Перија, Баклава и Добрила и Доријан дуо, и целиот овој пресек на бендови и на стилови е она што би можеле да го дефинираме како звукот на Скопје, сметам. Супер. Антонио, благодарност уште еднаш тоа што ни овозможуваш да влеземе накусо барем во вашата музичка агенда. Ви ги оставаме секако овие последни 24 часа се до почетокот што се вели на ново прво издание на Звукот на Скопје, на овој музички фестивал Звуците на чаршијата во организација на Културно-информативниот центар, и тоа што ќе ни возможите сепак некако накусо да имаме и Ана Ѓурич, односно Констракта во утрешното издание на утринска на Телма. Оставам само да ги поздравиш уште еднаш нашите гледачи на Телма и да ги поканиш утре во колку часот почетокот на Звукот на Скопје. Па утре ќе започне околу 19:30 со бендот Хајка. Да, ми останува уште да ги
поканам утре и задутре на плоштад Мајка Тереза и паркот Идни Пајко, да ќе има некои концерти низ уличките, низ самата чаршија, тоа е за минувачите. Детска представа не споменавме, 2 изложби, една ќе биде во паркот Идни Пајко, една во галериите на културно-информативниот центар, изложба на бразилски уметници. И да, тоа. По самиот фестивал, годишната програма во културно-информативниот центар продолжува, така што продолжуваме со несмарано темпо. Тоа значи дека во континуитет ќе се гледаме и во оваа наша нова сезона на Утринска на Телма годинава и следната. Ќе ти посакам тебе и секако на целиот тим на културно-информативниот центар да останете односно секогаш да ни нудите диверзитет, да не останете монохроматски како што никогаш тоа никогаш не сте го правеле и секогаш да ни нудите токму во Скопје, пулсот на Скопје, срцето на Скопје да го доживееме и преку нашите звуци. Голем поздрав, се слушаме секако повторно и утре благодарение вам, како што кажав, уште еднаш кон стракта на Утринска на Телма.